srdečno za tretото предавање по темата кој може да се ослободи. Денес наши одговорници били Никола Стаматовски. И сакам, како минатиот пат, да укажувам на масата со книгите, кои се бесплатни за земање. И после пак сите сте поканети да останете да се дружиме, да пиеме кафе и чај и нешто мало за јадење и се надевам да имаме добри разговори. Сакам ова подсетување кој телефонот кој нема ставено на тивко. Сега това беше подсетување. По желба на говорникот денешен, на почетокот ќе има една песна. Ја морам да видам. Една песна. Таа песна се вика "Само по милост доаѓам". И темата на ова песна е еден човек кој послушна повикот на Бог да се зближи до Бог, да дојде кај него. И еден човек кој е свесен дека тој како грешен човек би немало право да му се приближи на Бог, освен ако или освен по фактор што некој за него веќе умре и му ги понесе гревовите. Затоа во ова песна тој е свесен, јас доаѓам кај Бог само по милост, не по моите собствени заслуги, добрина, религиозни заслуги, активности, само по милост. Преку крвта на Исус Христос умре за мене и го даде животот за мене. Затоа можам дури и смело да пристапувам кон Бог. А најдолу имаме еден збор, јагнето за мене умре. Јагнето е пак Исус Христос, така тој е наречен неколку пати во Светото Писмо, кога се зборува за тоа што тој умре како жртвено јагне за нас. Јован Крстителот го представува Исус, еве го Божјото јагне, кој ги зема гревовите на светот. И ако тука во ова изјава на Јован Крстителот, еве го Божјото јагне, што ги зема гревовите да не ставиме на светот, туку секој своето име може да го стави таму. Еве го Божјото јагне, што ги земе гревовите за мене најважно е Александра. И таму секој може своето име да го стави. Значи, ова песна ќе ја пееме сега, односно јас тука ќе ја пеам, кој ја знае, од таму може, другите нека читат. Окей. Јагнето за мене умре, плати
Elo priskakuvam, ti me pohranjuvaš, dojdi, ne plaši se. Ti me pohranjuvaš, dojdi, a po milost tebe, a po milost tebe, a po milost tebe. Hvala ти, Алекс. Hvala ти многу. Да. Добро вечер и од мене на сите. Добре дојавте на овој настан на третото предавање, третиот дел од серијалот на предавања кој може да те ослободи. И пред да почнам со мојот дел тоа како поверував во Господ Исус Христос и да кажам нешто за тоа, за ослободувањето, тоа збора ќе кажам за прво за песната, значи идејата беше како јас го доживев овие последни денови, овие недели, значи по милост дојдовме сите, значи за првото предавање, може и знаете какво беше времето пред 2 саботи, врнеше снег, беше лошо времето, не можевме да дојдеме, но сепак дојдовме некако, дали коли имаме, дали превозни средства, тоа во суштина, во реалност е по милост, значи по Божја милост, да не сакаше Господ, немаше да сме сите тука. И тоа е едната од идеите за зашто сакав песната да се испее. А другото што сакам да кажем општо во врска со предавањето е, јас лично верувам дека вие не дојдовте да слушате човек, да ме слушате мене кој што ви кажува нешто или да ве подучува, туку Господ зборува преку мене и порака има Господ за вас. Тоа беше што сакав да го кажам пред да почнам со предавањето. На некој начин ова порака што сакам да ја споделам, моето искуство со Господ, би се вртело околу два главни стихови, кои тие се наоѓаат во Светото писмо, значи, прво писмо, односно прво послание до Солуњаните, тогашни македонци, првата глава, значи 9 и 10 стих. Во преходните две предавања, значи Алекс кажуваше за како Павле, Сила и останатите кои беа во Македонија пратени од Бог, со какви неволи се снајдеа во тоа време, но како Господ ги избави, како планот Божи беше да поверуваат тие луѓе, значи жената Лидија која знаеме која пишува прва се обрати македонка во тоа време и другиот човек кој го чуваше затворот, значи чуварот на затворот каде што беа Павле и Сила. И понатаму тој Павле кажува за нивното искуство во Македонија, значи кон солуњаните, тогашни македонци, тој значи кажува имено самите раскажуваат за нас каков пристап имавме кон вас и како се обрнавте кон Бога од идолите, за да му служите на живот вистински Бог и да го чекате неговиот син од небесата, кого го воскресна од мртвите Исуса, кој не ослободува од гневот што доаѓа. Значи, сакам пред се да се фокусирам, значи, на денес тоа што сакам да го кажам, се фокусирам малце на кои се тие идоли на некој начин тогашно време, кои ги имале луѓето, односно македонците, тогаш идолите од кои се обрнале тие луѓе за кои Павле кажува и се обрнале кон живиот и вистински Бог, кој ќе кажеме понатаму кој со кој јас и можеби некој од вас тука се запозна лично со тој Бог. Значи, на некој начин, би прочитал една дефиницијата која ја најдов на Википедија за идол, што значи и сакам да дискутирам околу тоа. Значи, тоа што најдов гласи, значи идол најчесто бил предмет кон кој биле насочени барањата, желбите, молитвите и верувањата на древните народи. Комуникацијата и обожувањето на таквите предмети е именувано како идолопоклонство. Идолите биле поседувани од поединците, групите, заедниците, но и од целите народи. Низ цивилизацијскиот развоен пат на човештвото,
забележано е огромно присуство и силно значење на идолите со кои во дадените периоди луѓето се идентификувале. Идолопоклонството ја носело во себе потребата на човекот да го доближи, создаде партнерски однос, боженството до себе и да ги, макар делумно, преземе возвишените одлики на замислената вредност. Значи, кога го читав вака и ова дефиниција кога ќе ја слушниме, одма од првата реченица тука кажува дека за древните народи, за тие народи кои биле во тоа време, и додека сколав на Википедија, гледав лево-десно, никаде не пишеше, значи, најбитниот идол кој ние, најбитните идоли кои ние ги забораваме, најчесто тоа е самиот човек. Јас самиот можам да си бидам идол на самиот себе, значи парите, куќа, деца и така натаму, сите тие работи со кои повеќе поминуваме време со нив него Бог, односно најповеќе време поминуваме со нив и најповеќе ги цениме, најповеќе ги сакаме отколку живиот и вистински Бог. И многу од нас самите себе сме, значи, идоли или имаме други личности, идоли како некои фудбалери во денешницата што се наистакнати, во кои сите ги следиме и многу луѓе сакаат да бидат како нив, сакаат да се дотераат како нив, иста фризура како нив, да одат исто како нив, значи исто како нив да бидат, иако длабоко во нив знаат дека тие луѓе, тие идоли замислени во нив се обични смртници, обични луѓе кои живеат одредени години, одреден период, како и ние, 60-70 години, 80 за жал, и потоа умираат. И таквите личности, таквите луѓе се идоли и се му значат на луѓето, значи на јавноста, се истакнуваат и така натаму. Конкретно, јас би сакал да споделам колку што можам накратко за кој беше мојот идол, кој беа моите идоли во мојот живот и како јас од тие мои идоли, како јас самиот на себе сакав да си задоволам со своите идеи, своите замисли и како што пишува во стиховите, се обрнав кон живот и вистински Бог. Бидејќи ние знаеме кај нас во културата, во традицијата е човекот се раѓа во македонска христијанска фамилија и човекот, значи детето без да одлучи самиот че е крстен и тоа, значи бебе, не знае како се вика и го крштеваат бебето и тој станува христијанин, значи тој готово е христијанин и му припаѓа на Бог. Значи поради тоа што се крстил, неговите одлучиле така, значи и така натаму. Кај мене, значи почнува на некој начин приказната вистинската приказна кога бев 4-5 години, значи мојот татко, многу го знаете, ми кажуваше за Господ Исус, ми читаше од Светото Писмо, како што многу од денешницата луѓето, родителите му го дават телефонот, игра и чачка и гледа на YouTube, секакви разноразни видеа со, значи, лоши теми за децата, посебно од 3-4 години, така кај мене татко ми даваше да читам од Светото Писмо, од Библијата на детски начин. Мислам дека ја знаете, ја имате видено и ја има таму, можете да си замите како што кажавме Библија за деца, детската Библија истата што е таму. Од истата ми читаше и ми кажуваше каков е Бог, значи неговиот карактер, што направи тој за нас во детски термини, за да можам јас да разберам, значи така натаму. На почетокот, бидејќи дете, значи детска вера, детска радост, јас тоа го прифатив без сомнение, без како што некој од нас на постари, повозрасни, поголеми години истражувал за Бог и барал, значи, причини, барал зошто, се прашувал многу прашања зошто, кај мене немаше такви дилеми, такви прашања, ме учат така ќе правам, така ќе верувам. Како што многу денес, така што е во нашите традиционални семејства, така и исто и кај мене беше, само кон живиот вистински Бог кој во Светото Писмо. И јас понатаму се интересирав за Бог и тоа што има тој за мене, но искрено, значи од се срце Господ да го прифатам јас како свесно и да
ги се покајам од своите гревови, што понатаму ќе објасниме што значи тоа лично јас не го имав направено и одев во, значи исто каде што сум сега во нашето здружение, но имавме тогаш детски часови за деца колку мене, помали, поголеми, нема врска. И одев, но одев поради тоа што ми беше интересно и понатаму во понатамошните години, значи јас го напуштив тоа кога стигнав 8 и 9 одделение во, значи, крајот на основното и почнав да живеам свој живот одвоен од Бог, одвоен од неговите принципи кои се во Светото писмо. И кога дојдов, значи средно, според моје мислење, мислам дека е тотално, значи се скроз заминав, значи ме интересираше за Господ, значи многу пиев, многу пцуев, ги мразев луѓето, значи го мразев. Значи најбитното нешто што на некој начин ќе се врати мојата приказна околу тоа е го мразев својот татко. И иако тој во меѓувреме ми кажуваше за Господ, значи ми понатаму ми зборуваше за Исус, што направи тој за нас, значи како што растев, се повеќе мојата омрза према него растеше, бидејќи мислев тој тие дисциплински мерки што треба, јас сметам што треба сите татковци, сите родители да му ги дават на своите деца, мене ми ги даваше, на другите не му ги дава и ќе го неќам поради тоа, но вистинската причина беше поради тоа што тој беше христијанин и ми кажуваше за Христос, како Христос ме љуби, како сака тој јас да живеам, јас тоа го одбивав и со тоа јас си бев идол и сам свој газда, што би рекле на мојот живот, и тоа Бог чисто го мрази и му е, значи, не е воопшто во неговите очи полезно и добро, иако во нашите очи ние мислиме дека нашиот живот е секако што треба, ти си супер, а и од другиот дел, многу интересно на семејството ми велеа, значи ти си супер, ти си одличен, ти си добар, ти си добро дете, нема како од тебе, ти види ги другите деца и така натаму, што разбирливо нормално тоа ќе ни го велат нормално од љубов, од чувства, така натаму. И тоа таквите зборови, значи таквите уште од мал што ми велеа мене дека сум супер и понатаму си стварав јас свое сваќање, своја замисла дека чим сум јас добар човек, значи сите ми велат, не само моите, другите ми велат ти си супер човек, ти си одличен, ти не ти треба простување, од другата страна татко ми вели, ја што пише Светото писмо, Бог тебе те бара, значи ти сгреши против него и треба да се покажеш да поверуваш во Господ Исус Христос. А од другата страна јас длабоко уверен во себе, верував дека сум супер човек и се велев зашто да ми треба Бог, што ќе ми е Бог, јас сум чим сум супер, Бог таму нека седи на страна, јас си го живеам мојот живот и иако не признавав, јас си бев идол самиот на себе, си бев, значи, сам свој обожавател, како што некои други имаме обичај да го правиме. И дојде средно, значи, 4-та година бев при крајот и тогаш бев, значи, тотално и завлезен во гревот, и имав, значи, во депресија бев и сите тие работи кои Господ Исус, значи, како што на почетокот сме дојдени, значи, што треба да ме ослободи. Јас бев, значи, заробен во тие мои гревови, свесно, во многуте, значи, наврати во живот, бев свесно, значи, заробен во тие гревови, свесно знаев дека грешам, многу ги сметав, за ништо не сметав дека, значи, пцуењето е лошо, дека против некој што сум помислил зло, на некој лошо сум му помислил или сум му посакал нешто туѓо. Во Библијата Господ Исус вели, ако на некој лошо му мислиш, ако некој гледа со омраза, исто како да си го убил, вели. А дома моите, значи нашите не учат, ни велат дека сме супери, ти велат ти не имаш некој убиено, не си убил човек, ти си супер, ти зашто се покажат твоите гревови, зашто да поверуваш во Исус, кога Светото писмо вели, значи сите сгрешија и им недостасува Божјата слава, а не дека сите сме супер, туку напротив сите сме грешни. Јас тоа го знаев, значи теоретски да го кажам напамет, тие стиховите што беа
значи Исус Христос како што треба да се направи за да се спасиме и дека сме грешни, ги знаев напамет, јас да ги кажам, знаев да ги изрецитирам, што викаме во сонот како стихотворба да те стане и да ги кажеш, ќе ги кажеш, да ги применам, да ги прифатам тоа, да го поверувам сето своје срце, да ми значи живот. Пораката на Господ Исус Христос, ослободителната порака, не имав прифатено и само знаев да ја рецитирам напамет. Најголемата помена, најголемиот импакт беше кога почнавме да се дружам со младите од нашето здружение пред 2,5 години, тоа иди 3. Значи, еден од нив беше Димитар, тука е тој, го знаете некој од вас. И гледавме, значи, филмови, за христијански филмови, прво, значи, за Господ Исус Христос. И тоа се понатаму преку филмовите Бог ми зборуваше дека ме бараше, значи случки во филмовите кои ги гледавме беа значи различни приказни, но се по нешто имаше кој ми зборува мене преку тие филмови. Имаше еден настан кој бевме поканети од една христијанска организација, студентска христијанска организација во Новоконско, во Гевгелија, тоа се наоѓа, и со Димитар бевме и еден од, значи, таму на крајот на програмата гледавме еден филм кој се нарекува I Can Only Imagine, на англиски, односно на македонски, само можам да замислам. И главната приказна во тој филм беше помеѓу двајца, значи татко и син, и многу ме потсети на мојот однос помеѓу мене и мојот татко. И во филмот, значи таткото беше обратно од мојот татко, што е, значи лош татко, значи катастрофа, значи беше пијаница, алкохоличар, значи ја тепаше мајка му и така натаму, можете да си го гледате филмот, вие самите. И понатаму на крајот на филмот, татко му тоа што ме погоди не повеќе беше на крајот на филмот, каде што татко му се разболува од рак, значи последен стадиум, и тврдоглав како многу луѓе, како многу возрастни, да речам, постари татковци во филмовите што ги прикажуваат, не сакаше да се лекува, дојде да му го третираат ракот кој беше во ран стадиум, и кога дојде последен стадиум, тој беше време да почини, значи да умри, и тој не веруваше во Бог, а во меѓувреме синот, значи поверува во Исус Христос, и беа скарени со таткото во меѓувреме, и кога се врати дома, значи кај таткото, синот на крајот сепак одлучи да му прости на таткото и вратија сцена, значи во филмот каде што беше синот мал и каде што оди на како слични детски часови како што имавме ние во нашето здружение порано пред 90 години, што знам. И истото на чистата приказна буквално како мојата беше, одеше на детските часови, еден од тие часови што учеа таму беше за простувањето, значи најбитната тема како колку Господ Исус Христос нас ни прости и колку ние не заслуживме и како ние треба да му простуваме на другите според тоа што Господ ни прости нас. И на крајот на филмот го најде тоа ливчето уште што го работеа на детски час тој синот и требаше да го пополни. Реченицата беше: денес одлучив да му простам и самите да го пополнат. Тој после сите години немаше пополнато и го пополна на мојот татко. И тоа што мене епоки ме допре беше што синот одлучи да му прости, значи на таков татко одлучи на таков монструм, буквално да му прости, а јас на својот татко го мразев поради тоа што верува во Христос и поради тоа што ми кажува за радосната вест како да се поверува во Господ Исус и што тој направи на крстот за нас. Значи досега сите гревови што ги правев против Бог, значи дали пцувањето, дали пиењето, дали посакување нешто туѓо и така натаму, што ги правев тие во средно гревови, не ме допреа толку, не ми значеа ништо, колку што овој грев ме допре ова случка преку тој филм. Значи Господ Исус сите нашите срца ги знае, ги познава и знае каде да допре, преку што да допри, и во мојот случај допре тој преку тој филм и ми каже дека јас сум грешен, ми каже дека јас не сум супер, како што сум мислел на почетоците на раниот мојот живот, и дека тој Господ Исус Христос ни умре на крстот за нашите гревови, дека ја пролее својата крв и тоа, значи ние не го заслужиме да го направи и тој не заслужи да пострада на тој крст. И многу чудно и интересно на надприроден начин после тоа, Господ, од кога гледав тој филм, ме допре, нели, преку таа сцена и понатаму
како ми го кажуваше животот по наредниот месец дена, како на една лента, не знам, може ви си има вас случајно или може имате гледано во некои други филмови, како на лента животот и сите случувања во вашиот живот. Тука си направил то, тука си направил то и сите гревови како пред мене излегуваат. Јас нели, како што кажав, мислев дека сум супер и како излегуваат гревовите пред мене, пред очите и дека јас всушност не сум бил супер човек и дека треба да барам прошка од Господ Исус и да го прифатам како личен Господар и Спасител. И по месец дена, точно од тој настан кога гледавме филмот, значи тоа беше април, средината на април, кога Господ, значи, ми зборуваше преку тој филм и се ме подсеќаше преку тие сцени и јас најнаш тие сите гревови што ги гледав, што ги осеќав во мојот живот, најнаш ми дојде сите и не можев да издржам тој напор кој гревот беше врз мене и значи мене ми требаше ослободување, требаше мене некој да ме ослободи. Јас знаев, како што кажав претходно, знаев свесно дека Господ Исус Христос е оној кој треба да ме ослободи, значи од моите гревови, од моите грижи, од моите стравови, од моите неизвестности, што ги има в тоа време и знаејќи го тоа, знаејќи дека нема каде друго место да се обратам, на кој да се обратам, јас го повикав Божјото име и клекнав на колена и со плачење го примив Господ Исус Христос за мој личен Господар и Спасител и се покајав за своите гревови и во тој момент разбрав дека, значи како што плаче во тој момент, значи обраќајќи се кон Бог, разбрав дека тоа што ми го зборуваше Господ всушност преку татко ми, јас тоа го направив, јас тоа поверував, го дадов својот живот на Исус и добив вечен живот, тоа што Бог ни го дава, ни го нуди, а сега го добив. Како што плачев во исто време се смеев, и може би се има случајно во животот кога ќе плачете и се смееш во исто време ги бричи солзите и не знаеш што чувствуваш, некако е нереално чувство што надприродно што Господ само можител да го направи и Господ може да ве допри и да ве промени, значи. И во сега од кога поверувам, стојам тука пред вас и кажувам што Исус направи и во врска со тоа, значи сакам да прочитам некои стихови кои Господ Исус Христос преку читањето на Светото Писмо и татко ми што ми ги кажуваше ме погодија и што читајќи ме натерае, значи разбрав дека Господ Исус Христос е оној кој треба да ме ослободи, може да ме ослободи единствен кој целосно може да ме ослободи сите тие гревови, сите тие неизвестности кои можам јас да ги предадам него и кои не треба да ги имам, но ги имам поради себе, поради тоа што јас бев изгубен и поради тоа што јас одбивав да се помирам на некој начин, да поверувам во Исус и да се помирам со Бог. Значи, прво би прочитал од многу јак стих што ме допре, кој се наоѓа во Евангелие според Јован, значи 14 глава, 6 стих. Значи, таму вели, Исус му рече: јас сум патот, вистината и животот. Никој не доаѓа при татко ми, освен преку мене. Значи, како што кажав за идолите, Господ Исус Христос е оној кој е патот, вистината и животот и не можеме да одиме кај Бог татко освен преку Исус, а јас преходно пред да поверувам во Исус, идолите, значи јас сами од себе мислев дека ќе можам со своји напори, значи јас да одам, значи да се спасам. И значи дека јас можам со своји сили, со своја мудрост, без да поверувам во Господ, бидејќи јас сум супер, да се спасам и да го избегнам, значи гневот што доаѓа, да се ослободам од гневот што доаѓа, но овој стих ни вели, неговиот син Исус Христос не ослободува од гневот што доаѓа. И другиот стих кој уште наш многу јако ме погоди е тоа од истото Евангелие, значи тоа е Јован, Евангелие според Јован, 3 глава, тоа е 16 стих и 17, значи таму вели, зашто Бог толку го возлюби светот, што го даде својот единороден син, да секој кој верува во него да не загине, туку да има вечен живот.
Зашто Бог не го испрати својот син во светот, за да му суди на светот, туку светот да се спаси преку него. Значи, читајќи ги овие стихови, што најповеќе ги поминувавме со таткоми во тоа време, јас овие стихови беа тие што ви кажав на почетокот, кои знаев да ги изрецитирам напамет, значи напамет во сонот да ме станеш да ги изрецитирам, но јас, знаејќи да ги рецитирам, не ме прави тоа христијанин и тоа не ми го обновува односот со Бог, кој на почетокот сите ние без пред да го примиме Исус Христос, сме изгубени и сме всушност скарани, сме одвоени во моментот од Бог и секој еден треба да се помири со Господ Исус и да поверува и да го прифати. Тоа е она што Господ Исус Христос ни го кажува преку неговото писмо, преку неговиот збор и тоа што тој го направи пред 2000 години на крстот. Значи, тоа беа тие стиховите кои многу ме удрија, ме погодија и неколку прашања кои јас би ги поставил до сите вас. Значи, дали сакаш и тебе и вас Бог да ја направи таа промена и да те ослободи? Дали сакаш Господ Исус Христос да те ослободи сите тие, значи, неизвестности, стравови, гревови, значи грижи, најбитно од гревовите, значи, поради гревот што сме одвоени од Бог, дали сакаш Бог, значи, да те ослободи? И кога ќе не ослободи, кој е резултатот, значи, од што тој да не ослободи? Тука во последната реченица од овој стих кој Павле го кажува на Солуњаните, конкретно, не ослободува од гневот што доаѓа. Кој е тој гнев што доаѓа? Кој е тој гнев Божи каков е резултатот на тој гнев Божи ако не поверуваме ние во Господ Исус Христос и кој е резултатот наш ако ние не го дадеме, ако не го предадеме нашиот живот на Господ Исус Христос и ако не поверуваме во неговата радосна вест. И уште еднаш ќе го прочитам, и ако го гледате, значи имено самите раскажуваат за нас каков пристап имавме кон вас и како се обрнавте кон Бога од идолите за да му служите на живиот и вистински Бог и да го чекате неговиот син од небесата, кога го воскресна од мртвите, Исуса, кој не ослободува од гневот што доаѓа. Значи, овој стих, иако Павле го пишува на Солуњаните во тоа време и се уште тој стих, значи тие стихови важат за ден за нас. Значи тој гнев што доаѓа за воидното време, не иди само за Солуњаните, тогашните или за сегашните Солуњани, за грците во нашиот случај, туку и за нас, за Македонија, за цел свет иди тој гнев што во иднине што треба да дојде Божи гнев. И во врска со тој гнев исто така можеме да видиме во Евангелие според Јован, 3 глава 36 стих, кој вели: секој оној кој не ја прифаќа таа Христова жртва, значи на крстот, Божи гнев, значи Божиот гнев останува во него. Ете, ќе го прочитам точно. Значи, кој верува во Синот, ова се Исусови зборови, кој верува во Синот има вечен живот, а кој не се покорува на Синот, односно не верува, нема да види живот, туку Божиот гнев останува врз него. Значи, Божиот гнев останува врз него и всушност ние сме одвоени, значи сме скарани од Бог преку нашиот грев кој го направивме и кој го правиме и нашите гревови кои ќе ги правиме ако не се покаеме да се обратиме, да се свртиме кон Господ Исус Христос. Значи, Исус Христос, Господ Исус Христос сака, значи, да те ослободи од твоите маки, од твоите гревови, значи, од твоите грижи, од твоите себе преокупирања, како што кажавме дека не можеме да се преокупираме, да си станеме сами идоли и така натаму. Значи, Господ Исус може да не ослободи сето тоа и да се обрнеме, значи, од идолите, иако пиши на Википедија дека за древните
народи тоа беа, тоа е според Википедија, Божиото Слово, Божиот збор пишува дека секој еден на себе може да се биде идол, дека сите си имаме своји идоли, може да не бидат самите себе, парите, куќите, становите, колите, материјалното и така натаму може да не биде идол, не само нешто, некој кип што е направен и што може да му се клањаме и да се поврзуваме со тоа како што ја читавме таа дефиниција. Значи, Господ Исус Христос, како што кажавме, сака да не ослободи. Тој сака да не ослободи од гневот што доаѓа, да не ослободи од нашите гревови, од нашите неизвестности, од нашите стравови. Значи, тој те кани, тој нас не кани на личен однос. Тој те кани на личен однос со тебе и еден ден тој сака да бидеш во неговото царство небесно и да живееш вечно славејќи го. Значи, Господ Исус сака вечно да живееме заедно со Него, бидејќи тој нас не сака, тој не кани, не повикува и Господ, идејата негова, на Господ Исус Христос е да се спаси цел свет, да се спасат сите луѓе, да преминат, значи да не го вкусат овој гнев што доаѓа, значи Божиот суд вечно одвоен од Бог, туку заедништво со Бог, тоа со Господ Исус Христос, тоа нашиот живиот Бог го бара од нас. И во врска со ово последно што го прочитав, сакам уште 2 стиха да прочитам, кои се наоѓаат исто од во Евангелието според Јован, 11 глава, 25 и 26 стих, ова е за вечноста, значи за иднината. Исус и рече: Јас сум воскресението и животот. Кој верува во мене и да умре ќе живее. И секој кој живее и верува во мене, нема да умре довека. Веруваш ли во ова? Тие луѓе што му го зборува ова Исус Христос, значи во овој текст, погоре може да си прочитате контекст, значи Марта и Марија се тие две жени на кои Господ Исус Христос му зборува, но тие зборови важат и за сегашно време. Тоа важи, таа покана на Господ Исус Христос важи за денешно време, за нас, за вас, за сите кои сме тука, сите кои го читат ова, дека тој не бара и сака да веруваме во Него, дека тој е воскресението и животот, и дека кој верува во Него и да умре ќе живее и еден ден ќе живее заедно вечно со Него. И Господ Исус Христос, како што спомнавме, сака да не ослободи, тој сака да имаме ние жив однос со Него. Како што ни направи на некој од нас тука, кој на повеќето не ослободи, ни даде вечен живот, ни даде вера да поверуваме, ни даде да разбериме дека треба да се откажеме од самите себе, од нашето себе преокупирање и од нашите грижи, стравови, страдања, неизвестности, да му ги дадеме Него. Тоа го бара од нас. На ово прашање, за крај, ако твојот одговор е да на оваа покана што Господ Исус Христос бара од тебе, тогаш, значи, кој сака самиот, значи, да ја прифати оваа негова покана, оваа спасителна акција на Господ Исус Христос, како што во претходното предавање примерот Алекс што го зеде со таа капсула во Чиле, луѓето, рударите кои беа заглавени, мораше да дојдат луѓето да ги спасат, да избушат дупка и да ги земат со таа капсула, а во нашиот случај таа капсула е Господ Исус Христос и ние сме тие кои сме безпомошни, седиме долу на дното и чекаме да не земи Господ. Ако одговорот на ова негова покана е да, значи тогаш можете во самите себе да се, ако сакате, значи кога сакате да се помолите со овие зборови. Господ Исусе, фала ти за ова вечер и ова прилика што можам да ја научам твојата радосна вест за мене, грешникот. Фала ти што ти ми откри дека сум грешен и изгубен без тебе. Те молам, прости ми за се што сум грешил против тебе. Иако си ме сакал се уште. Те прифаќам за мој личен Господар и Спасител и твојата жртва на крстот. Верувам дека ти умре за мене и воскресна на третиот ден од мртвите. Сакам од сега понатаму ти да го водиш мојот живот и да ме ослободиш од гревот и вечната смрт што доаѓа. Верувам и во вечниот живот
кој ти го даваш и дека еден ден ќе бидам со тебе во вечноста. Во името на Исус, амин. Тоа што сака ова, значи не е морално, значи јас кажувам пример како некои зборови јас се помолив кога го барав Господ Исус Христос и кога сакав да се обратам кога бе во моите најлоши моменти, во моето дно, во животот. Да, за ова вечер толку од мене. Понатаму јас сакам да спомнам за покана ви поканувам како што Алекс кажа, значи покана за дружење понатаму имате во ова вечер, значи да се дружиме, ќе имаме кафе, благо, ќе имаме заедништво и прашање, значи тие што имате, значи прашање што сакате за мене да прашате нешто подетално, повеќе за овај мојата приказна како се развиваше, како Господ во меѓувреме ми зборуваше и мојот однос со него како одили со некој друг, тука можете слободно да прашате, да останете, да се дружиме малце. А пред да завршам, пред да мислам да го затвориме целото, ве покануваме на уште една песна, значи ќе пееме уште една песна, која значи пак ќе свири Алекс, ќе пее, која се нарекува се одлучив јас по Исус одам. Значи идејата што зедо воопшто ова песна да биде испеана за секој еден важи кој се одлучи и сака во своето срце Господ Исус Христос, кој го прими и кој сака понатаму да му го води животот и понатаму сака Исус Христос да му биде Господар и водич на својот живот, не самите себе или некој идол, некој човек, обичен смртник да му биде Бог, туку Господ Исус Христос за секој еден и секој еден кој нормално не ја направил се уште таа одлука, ова песна важи за него. Толку од мене. Moram malo da gledam nikad, da ne slučajno, da ne zaboravam nešto. Ova pesna mnogo jasno izkažava дека некој odlučil da odi po Isus i se razbira Nikola spomna pred takva odluka obično ima jedan proces na uveruvanje, na slušanje, na razmišljuvanje, na procjenjuvanje, na argumentite, da li se istina ili ne. Jer nikoj ne bi trebalo takva odluka napravi koga ne smeta дека ova je istina i дека Isus Hristos, ako ličnost, vredi da mu go doberam celiот život, moj životen pad. Do teksto čitavme da mu služite njemu, da živete za njega. Zato ova pesma ќе ја pejeme, samo saka уште да спомнам дека ако некој вели, окей, јас би сакал да се занимавам со Светото писмо и би сакал заедно со некој друг, ние нудиме да се договориме, да се видиме, да нема предавање, туку да се чита директно во библискиот текст заедно. Таа можност постои. Ако некој вели, јас сум уште, ми треба уште многу убедување, ама сум отворен за тоа, окей? Значи, таква можност има, исто така, ако сакате, тука сме да се договориме за тоа. Например, 5 пати да се видиме, да читаме еден дел од Светото писмо, од Новиот Завет, и да видиме што можеме да учиме од тоа. Окей, сега песна. Good. Se odlučim јас по Исусова, se odlučim јас по Исусова, se odlučim јас по
Prijatna večer i uvavi razgovori i pominuvanje.